Почитувани, аболицираниот градоначалник во заминување Заев користољубиво ја практикува власта во општината. Додека секојдневно ги слушаме неговите лицемерни изјави, а во јавноста сее илузии, народните пари завршуваат во џебовите на неговите семејни фирми. Еве уште еден доказ за поткрепа на вистината која треба да ја знаат сите граѓани. На 26.12.2011 година, јавната општинска установа Детска градинка „Детска радост Струмица“ склучила договор за набавка на прехрамбени производи и средства за хигиена со „Зови Промет“, семејна фирма на аболицираниот градоначалник Заев. Вредноста на договорот изнесува 7 милиони и 500 илјади денари или околу 125 илјади евра. Наместо новогодишна честитка, семејството Заеви се офајдило со 125 илјади евра народни пари. Карактеристично за овој бомбона бизнис е што на тендерската постапка сите пет понудувачи, замислете, понудиле иста цена од 7 милиони и 500 илјади денари. Скандалозно. Поради така спроведената тендерска постапка и склучениот договор со „Зови Промет“ и поради сомневање за картелско здружување, ќе ја известиме Антикорупциската комисија. Ви благодариме.